Шест лица, меѓу кои гимназиски професор, полицијаци и адвокат, две години силувале малолетничка на Косово, а ја принудиле и на абортус, објавуваат тамошните медиуми. Се започнало со професорот кој на малолетничката и понудил и брак. Откако таа разбрала дека е оженет, случајот го пријавила во полиција. Дежурниот полицаец, наместо да ја процесуира пријавата, и се заканил дека аферата ќе ја обелодини и девојката ја принудил на сексуални односи. Откако останала бремена, била присилена на абортус, а девојката понатаму била силувана и од гинекологот и од адвокатот кој бил доделен по службена должност.